Почитувани граѓани, откако 10 години ја уништуваа домашната економија, носителите од ВМРО-ДПМНЕ воочи на изборите нудат наводна помош за малите и средни претпријатија. Откако со години ги уништуваше и образованието и здравството, денес Никола Тодоров ветува дури 70.000 нови вработувања. Сите таканаречени проекти на Тодоров и ВМРО-ДПМНЕ во овие 10 години значеа само уништување на секој сегмент на живеењето, а особено на економијата. Токму поради политиките на ВМРО-ДПМНЕ, денеска во Македонија илјадници фирми се со блокирани сметки, а уште толку се пред затварање. Наместо пропаднати проекти, СДСМ преку планот за живот во Македонија нуди вистинска и суштинска помош за малите и средни претпријатија. Домашните претпријатија се моторот на целокупната економија и затоа се обврзуваме на државна помош во висина од 140 милиони евра наменети за малите и средни претпријатија. Најдобрите бизнис идеи ќе ги поддржиме со 10.000 евра неповратни средства, а ќе овозможиме отворање на фирма со основачки капитал од само 1 евро. За да ги поддржиме фирмите во зародиш, ќе отвараме стартап центри, каде што новите фирми ќе користат бесплатен простор, бесплатни комунали, правни и сметководствени услуги. Наместо одмаздичко казнување на фирмите, ќе ги преполовиме казните и повторно ќе ги вратиме опомените. Инспекторите ќе пишуваат казни само ако навистина се случиле прекршоци, а не како досега поради одмазда и поради партиска определба и неподобност на сопствениците. Домашните компании се двигател на економскиот раст и на нив се ќе гледаме партнери во градењето повисок животен стандард. Од малите и средни претпријатија сакаме да создадеме респектабилни фирми кои ќе го движат растот на економијата. На 11 декември гласаме за планот за живот во Македонија и носиме промени, бидејќи секој заслужува да живее, работи и да се вработува тука во Република Македонија.